Света Тавита. Тавита, што значи срна, била ученичка на апостолите и живеела во Јопија, сегашна Јафа. Таа била исполнета со милостина и добри дела. Од ненадеж снеможела и се упокоила. Во тоа време апостолот Петар бил во градот Лид. Натажените ученици испратиле по Петар да дојде и да ги утеши роднините. Кога дошол големиот апостол Христов, им наредил на сите да излезат од собата каде што лежела покојната, па клекнал на молитва. Кога ја завршил молитвата, му викнал на мртвото тело: «Тавито, стани!» Тавита ги отворила очите и станала. Поради ова прекрасно чудо, многумина поверувале во Христа Господа. Свети маченици Маркијан и Мартири. Овие Божи светители биле клирици при цариградскиот патриарх Павле во времето на царот Константин. По смртта на големиот цар Константин, Ариевата ерес повторно почнала да зема сила. И самиот цар Константин бил наклонет кон таа ерес. На царскиот дворец имало двајца големци Евсеви и Филип и двајцата огнени Ариевци. Со нивното влијание Павле бил симнат од престолот и бил протеран од во Ерменија, каде што Ариевците губиле. Патриаршискиот престол го зазел злочестивиот Македони. Во тоа време, кога православието требало да води две лути борби против незнабожците и против еретиците, Маркијан и Мартири со сета сила и со својата решителност се заложиле за вистината. Маркијан бил чтец, а Мартири и подјакон при Соборната црква и под управа на патриархот Павле биле патриаршиски писари. Ариевците прво се обиделе да ги подкупат, но кога овие мажи одбиле со презир, биле осудени на смрт. Кога ги извеле на губилиштето, тие ги воздигнале рацете и се помолиле на Бога, благодарејќи му за маченичкиот крај на својот живот. Господи, се радуваме што со ваква смрт излегуваме од овој живот. Удостојне да бидеме причесници на вечниот живот, ти наш живот. Тогаш ги навалиле своите глави под мечот и биле погубени во 355 година. Подоцна на нивните чудотворни мошти, во нивно име, црква изградил светиот Јован Златоуст. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум.